Речиси 3000 тони арп од ланското производство стојат неоткупени во Кочанско во пресрет на новата жетва. Производителите се под притисок да ја продадат затоа што помош бараат и од министерот за земјоделие Цветан Трипуновски. Имавме средба, на таа средба за прв пат брза реакција имавме од Министерството за земјоделие, на која што ни е обезбедено за два дена нивна средба со откупувачите и е решено прашањето за откупот на тие 3000 тони арпа за останати. Која е цената и дали сте задоволни? Па цената е онаа која што беше просечна цена во 2023, 2024 година од 30 до 35 денари, во зависност од квалитетот и сортата на оризо арпа. Во кој дел од Кочанско стои најмногу неоткупен ориз? Најнеоткупен ориз имаме во општина Чешиново Облешево, поточно во селата Соколарци, Спанче, Уларци, Чешиново и дел Теранци има поголеми количини за останато, помалку имаме во Облешево. А исто така има и одредени количини во Оризари, Прибачево, Мојанци. Тоа е во делот на општина Чешиново, во делот на општина Кочани. Кога очекуваат откупувачите да се појават? Па на средбата е укажано дека ќе помогне министерот за земјоделие и изнајдено решение од негова страна. Тука би сакале да се заблагодариме ние. Но точно време немам добиено информации кога, до кога треба да биде откупено, најверојатно во следните 20 дена тоа треба да биде завршено. Па тука, значи, почетокот на септември да биде тоа завршено, да.